Она што денеска не допете во Марковиот манастир крај Скопје е информацијата до која дојде Канал 5 дека на манастирот му се дадени вредни мошти од 33 светители, меѓу што и парче од марамата и појасот на Пресвета Богородица и парче од крстот на кој се предпоставува дека бил раснат Исус Христос. Сместени на постамент околу иконата на Мајката Божја Богородица која го дои Исус и која освен овде ја има само уште на едно место во манастирот Хиландар на Света Гора. Во православието се случуваат чуда, за чудо и израз на Божјата љубов и волја, игуменијата нова духовно светилиште од 14. век, сестра Илјана, го смета фактот што ги добил овие вредни светиња без никаков протокол и барање, туку само како израз на братска љубов од руската задгранична црква за време на последните патувања во Русија, Романија, Израел, односно Ерусалим и во Австралија, последнава година и пол. Не сакаше да говори пред камера, длабоко внесена во својот духовен живот, сепак ни овозможи овие вредни сведоштва на светите и обожени тела да ги представиме на пошироката јавност како доказ, како што вели, на остварливоста на она што Исус Христос го направи за сите нас. Парчињата од Исусовиот крст и од марамата и појасот на Богородица е вистинска редкост да се поседуваат, зашто делови од нив има само уште во неколку верски храмови во православната екумена. Ова е потврда дека руската задгранична црква ја признава светоста и сето она што го прави македонската православна црква, Охридска архиепископија, за христијанското живење на својот народ. На прашањето зошто овие вредни мошти досега не и биле представени на јавноста, сестра Илјана го образложи со фактот на противење на останатите цркви и од таа причина да не им се дава повод за натамошни негодувања. Меѓу моштите се парче од реброто на Свети Димитрија, кој е заштитник на Марков манастир, парче кожа од Света Ана, мајката на Богородица, коска од Свети Јован Крстител, коска од Света Елена, парче коска од десната рака на Свети Никола, коска од Свети Јован Златоуст, коска од Свети Серафим Саровски, коски од 44-те маченици, коска од раката на Свети Гаврил Лесновски, коска од Свети Петар Александриски и уште од 23 светители. Овие свети мошти се отворени да се видат од јавноста. Сестра Илјана ги поканува верниците на славата Митровден да го посетат манастирот и заедно да го чествуваат манастирскиот светител Свети Димитрија. За моштите се изготвуваат специјални застаклени сандачиња, а во соседната просторија на големо се фреско живописува просторот во кој има и олтар.